Континуираните посети по агендата што имаме за посета на населени места и средба со граѓаните тие населени места, каде што имаме прилика да дадеме отчет за одпредстојните посети кои сме ги имале, каде што граѓаните ни сугерираа за некои нивни проблеми и сега повторно да се видиме, да чуеме кои нови други работи ги мачат граѓаните. Можеме да се пофалиме дека едно од таквите барања кое ја мачеше со години на селбата Гоце Делчев овдека во Куманово, беше дислокација на Центарот за наркозависници. Најназад години тој центар беше сместен до градинката и до основното училиште, така да со својата локација беше голема опасност за младите генерации од оваа населба. Со некој наш напор се заврши целата работа. Центарот е некаде април месец дислоциран од населбата Гоце Делчев. Следниот проблем кој ни го лоцира граѓаните од оваа населба беше зголемување на капацитетите на детската градинка. Така да со планот што го изложи уште председателот Никола Груевски во својата последна посета во Куманово за 140 нови градинки во Република Македонија од 2017 година натака, две градинки во Куманово влегуваат во тој проект за проширување на своите капацитети. Едната градинка во населба Гоце Делчев и другата градинка во центарот на градот. Така да ќе имаме прилика сега да чуеме уште некои други работи, каде што и ние како партија ќе можеме да ги презентираме програмите, плановите за понатамошното делување на партија ВМРО-ДПМНЕ во понатамошниот период, доколку граѓаните ни ја дадат својата доверба.